Ни престојат неколкудневни подготовки, мислам дека повеќе акцент ќе се удри на тактичкиот дел. Можам да кажам дека во Шпанија, на натпреварот со Шпанците, изигравме едно добро прво полувреме, каде што од она што се договоривме, одигравме, можам да кажам, 70-80%, но ете, пресудија некои ситни грешки, пресуди нивниот квалитет, затоа што сепак знаеме, тоа се играчи кои што играат во доста посилни лиги од нас, играат во топ пет лиги. Немаме што да загубиме на овој натпревар, мислам дека ќе влеземе онака како што треба, максимално ангажирани, максимално подготвени, ќе си ги бараме нашите шанси, секако селекторот и стручен штаб ни имаат подготвено и дел од нивните карактеристики, каде што можеме да увидиме со кого ќе се соочиме, затоа што сепак има и некои промени во нивниот играчки кадар. Се надам дека овие три-четири дена добро ќе се подготвиме, добро ќе ги увидиме и нивните слаби страни, затоа што, нели, секој тим има слаби страни и се обидеме да ги искористиме. Мислам дека, ете, мала предност ќе биде тоа што ќе играме на домашен терен против Шпанците. Значи, ќе си ги бараме нашите шанси, ќе очекуваме поволен резултат, зошто да не ја изненадиме Шпанија? Сепак и ние имаме квалитетен тим, имаме квалитетни играчи, квалитетен стручен штаб, ќе ги бараме нашите шанси, па, Боже мој, сега тоа е тоа.